Почитувани, дали причина за молкот на МВР на Оливер Спасовски за пукањето во Чаир стои фактот дека лицето кое што пукало и е ослободено по веројатна асистенција на заменикот директор на Бирото за јавна безбедност Ариф Асани, повеќе од една година е осудено за истото дело по член 396 и уште од лани, точно пред една година, било испратено барање до СВР Скопје за негово апсење за услужување на казната. Оливер Спасовски мора да одговори дали лицето кое што среде булевар во Скопје, пред ресторан, околу 20 часот од кога има голема фреквенција на народ, лице кое што пукало од огнено оружје, лице кое што влегло во конфликт со полиција, лице кое што користело недозволени полициски осветлувања, лице кое што било ослободено по веројатна интервенција од заменик директорот на Бирото за јавна безбедност, е лице кое што година дена, за кое што постои година дена, документ за негово приведување за услужување на затворска казна. И истото е пуштено при повторување на делото. Почитувани, наместо извор и гарант за безбедност на граѓаните, МВР стана извор на небезбедност, извор и учесник во каубојски оружени пресметки. Луѓе сведочат како среде булевар човек пука во присуство на полиција заради контрола на возило, а потоа е пуштено заради можна интервенција на Ариф Асани, вториот човек задолжен за јавна безбедност, а МВР и Оливер Спасовски молчат. Дали молкот се должи единствено на можноста за обстојување на власта СДСМ ДУИ? Државата и безбедноста на сите луѓе во Македонија не смеат да бидат заложници на подредената улога на СДСМ, на Ковачевски, на Спасовски, само и само за гола власт. Владата на СДСМ ДУИ е извор на криминогени и мафијашки скандали, а неказнивоста е неиздржлива и носи животи. Премногу е одговорност и избори веднаш. Ви благодарам.